За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите богато запечени кременадли. Свинската кременадла ја сечеме на седум парчиња. Кременадлите ги толчиме со чук. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Наросуваме мешан зачин. Потоа ги ставаме да се пржат на загреано масло во грил тава на оган. На поголема количина загреано масло во тава на оган ги ставаме круговите компир да се пржат. Доматите ги сечкаме на кругови. Тавата за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Откако ќе поруменат од двете страни, кременадлите ги ставаме во тавата. Во друга тава на оган го ставаме путерот. На растопениот путер го ставаме брашното да се пржи. Откако брашното ќе се испржи, го налеваме млекото. Го додаваме преостанатиот мешан зачин. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Откако бешамел сосот ќе ја добие потребната густина, ја тргаме тавата од оган. Го додаваме ренданиот пармезан. Лентите чаден свински врат ги исвиткуваме на половина, потоа ги нанесуваме врз кременадлите. Врз секоја кременадла нанесуваме по два круга домат. Со лажица решетка испржените кругови компир ги ставаме на чинија. Потоа и компирите ги нанесуваме врз кременадлите. Врз секоја кременадла нанесуваме и по една лажица бешамел сос. На крупната страна од рендето врз бешамелот ја рендаме моцарелата. Наросуваме со црвениот пипер. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 15 минути на температура од 200 степени. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата. Потоа на чинијата ги сервираме богато запечените кременадли. Декорираме со шери домати. Декорацијата ја завршуваме со гранчиња нане на средината на чинијата. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 40-ина минути. Добар апетит!